Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во уште едно ново издание на емисијата посветена на здравјето, второ мислење. Во продолжение ќе погледнете разговор кој што го посветивме на бубрежни цисти кај возрастните. Останете со нас. Бубрежни цисти кај возрастните е темата на која што денеска ќе зборуваме во второ мислење. Ќе зборуваме со доктор Маја Милованчева Поповска, доктор на медицински науки, специјалист интернист, нефролог. Добро утро и добро дојдовте. Добар ден до гледачите за на телевизија 24 часа вести. Драго ми е што сум кај вас и прв пат се надвам дека оваа соработка и ќе продолжи во иднина. Така, се надвам јас дека ќе продолжи, затоа што имаме многу што да зборуваме од вашата област. Меѓутоа, денеска ќе говориме за токму за бубрежните цисти кај возрастните. Па пред да се осврнеме на тоа колку луѓе се заболени, дали постои место за паника, може ли да објасните што се всушност цисти на бубрезите? Под поимот бубрежни цисти или бубрежна цистична болест се подразбираат повеќе ентитети. Значи, тука станува збор за повеќе заболувања кои се различни, зборуваме за возрастната популација секако, и дали се има место за паника или нема, зависи од тоа за кој тип на цисти се работи. Бидејќи имаме повеќе врсти на цисти, можам да кажам дека кога еднаш ќе се одреди за што станува збор, за кој тип на цисти станува збор, тогаш ќе се знае како понатаму да се превенираат нивните компликации и сето тоа. А инаку дека се чести, се чести. И многу луѓе ги имаат и кажуваат, о, и ми најдоа циста сосема случајно. Бидејќи најчесто цистите и ги откриваме случајно кај пациентите. Пациентите најчесто се јавуваат сосема за некоја друга проблематика на доктор, имаат висок крвен притисок, болка, крвомочката во урината или некакво нелагодно чувство, често мокрење, инфекција, симптоми и знаци на инфекција, се јавуваат на доктор и тогаш на еден рутински преглед на ехо се открива дека има циста. Меѓутоа, нема место за паника, ќе се открие за кој тип на циста нели се работи, ќе се следи и така. Подоцна ќе зборуваме за тоа колку видови на бубрежни цисти постојат, а меѓутоа сега кажете ми како се јавуваат, на кои места се јавуваат? За да објаснам каде се јавуваат цистите, јас би сакала малку да им објаснам на гледачите како е создаден, изграден уринарниот тракт. Значи имаме бубрези, тоа се два органа кои се големи колку тупаница, значи 10 до 12 сантиметри, од кои излегуваат каналчиња, тоа се две по едно каналче од секој бубрег, тоа се уретерите кои ја носат урината доле во бешиката и од бешиката урината се исфрла од телото преку една цевка која се вика уретра или мочен канал. Цистите се создаваат во бубрезите. Може да се создадат во еден или во двата бубрега да ги имаме цистите и може да се на различни места во самиот бубрег. Значи може да се на кортексот, може да се во медулата, може да се парапиелично, значи на различни места може да бидат овие цисти во зависност за каков тип на заболување станува збор. Така. Кажете ми, премалку споменавте дека се случува да се појави крв во мокрачата. Дали честопати и дали е тоа знак дека имаме проблеми со бубрезите? Или пак може да биде индикација за нешто друго? Појавата на крв во урината секогаш е аларм пациентот да се јави на лекар. Затоа што крв кога ќе се види нели е страшно нешто. Но не секогаш треба да се дига паника, бидејќи во најчест број на случаи се работи или за некое камченце, песокченце кое е тргнало по патот на уринарниот пат да излегува, па оштетило некое ситно канал, крвно садче, па се јавила крв во урината, што ја нарекуваме хематурија, кој видливо е макрохематурија. Може да биде од крварење во циста, бидејќи сега зборуваме за цисти. Меѓутоа, најчесто појавата на крв во урина сепак укажува на заболување на бубр... во 90% случаи повеќе, да. Да. Значи тогаш треба дефинитивно да се обратиме на лекар, така? Да, да, ако видиме крв во урина. Кажете ми кои цисти се најчести кај возрастните? Кај возрастните има 4
групи, да кажеме, најчести цисти што се јавуваат, тоа е 4 ентитета. Тоа се адултната полицистична бубрежна болест, што е најинтересното нешто, потоа медуларниот сунѓерест бубрег, аквирираните бубрежни цисти кои се стекнати врз основа на некое друго бубрежно заболување и обичните цисти кои се најчести и најбезазлени. Така? Да. Може да ми кажете нешто повеќе за обичните, за тоа што ете, како што рековте, тие се најчести и најбезазлени? Најчесто пациентите кои доаѓаат на преглед и она што случајно ќе го откриеме е ми најдоа циста на бубрег. Значи најчесто се работи за таква симплекс циста, обична бубрежна циста. Тие цисти може да бидат на еден бубрег или на двата бубрега, може да е само една циста или да се повеќе, меѓутоа тогаш станува може да имаме сомнение и за друго заболување бубрежно. Заболување. Меѓутоа, овие цисти најчесто се наоѓа случај, наод на една циста. Таа циста, за разлика во другите состојби, другите ентитети, може да биде и поголема. Значи, може да биде 2 сантиметри, 3 сантиметри, 5 до 10 и повеќе. Сме имали случаи кога била циста и 15 сантиметри, а да пациентот воопшто нема представа дека има циста. Значи, тие цисти може да се малечки, од неколку милиметри до неколку сантиметри. Тоа се убави цисти кои се големи, убаво заобиколени како кесичка, тенокезидот и внатре содржината е бистра. Најчесто не даваат никакви симптоми. Значи, пациент, луѓето не ни знаат дека таа циста ја носат во бубрегот, бидејќи немаат симптоми. Нема крварење во урината, нема болка, нема инфекција, нема ништо. Значи, кажав дека се откриваат сосема случајно, но може да дадат болка, многу ретко, нелагодност, ако таа циста почне да расте и стане многу голема. Се наоѓа негде на тој дел од бубрегот кој излегува надвор од бубрегот, кажуваме субкортикална тогаш таа циста, и тогаш може да притиска на околните органи околу бубрегот или на некој нервен завршеток, и тогаш пациентот да чувствува во слабинската регија некаква нелагодност, болка на покрет. Меѓутоа, зборуваме секогаш за големи цисти. Така. Да. Што е со останатите два вида на цисти кои што се бават кај бубризите? Чисти ли се тие исто како или обичната циста е најчеста од сите? Да, да кажам за честотата на обичните цисти, да, дека се јавува 5 до 10% од општата популација има ваква циста, значи симплекс циста, без да знае никој. Но над 50-та година веќе една третина од луѓето имаат цисти. Затоа кажувам да не се плашат луѓето ако ми се открие циста. Значи, ќе кажеме после што треба да се прави. Вториот интересен ентитет е адултната полицистична болест, која е ретка или честа, како да кажам сега, затоа што таа е важна, бидејќи се наследува. Таа се наследува автосомно доминантно. Што тоа значи? Тоа значи дека има 50% ризик од ако родителите имаат, да имаат и децата. Значи, оди по фамилии. И најчесто фамилиите си знаат дека имаат такво заболување, дека имаат таа болест. Кога не се знае? Никогаш сосема случајно откривам и пациентот кажува никој во фамилијата немал. Значи, тоа може да има ретки случаи кога нема симптоми. Добро. Или пак пациентот од некоја друга компликација починал рано во минатото кога не е откриена се уште болеста, или долго живеел и никогаш немал никакви симптоми, така да не е диагностицирана болеста. Јасно. Значи, не прескокнува генерации. Значи, се јавува. Тоа значи, така се наследува автосомно доминантно тоа заболување. Зошто е интересна? Тоа што оди на двата бубрега. Секогаш се зафатени двата бубрега. И бубрезите имат мноштво на цисти. Двата бубрега се со мноштво на цисти кои се
растат, се зголемува нивниот број, цистите растат со тег на времето, значи болеста прогредира и се зафатени двата бубрега кои може да бидат толку големи да, како што кажав на почетокот, бубрегот е 10 до 12 сантими. Да. Некогаш бубрезите ги гледаме на ехо до мала карлица, значи толкави големи бубрези, по 2 килограми бубрези се вадени со такви мноштво на цисти. Друго што е интересно за овие цисти е дека болеста е бавно прогредирачка. Значи, треба време, децении, години, за да доведе до посериозно оштетување на бубрежната функција. Бидејќи за разлика од другите цисти, кои ги спомнавме, ова е болест која може да доведе до бубрежна слабост и терминално оштетување на бубрезите, да пациентот заврши на диализа. За среќа, тоа не се случува многу често. После 70-та година, најчесто има еден тек од 20-30 години на фаза која е бавно прогредирачка, за да после пациентот, после дури своја 70-та година. Значи, се смета дека негде 3-10% од пациентите што идат на диализа се поради постојање на ова адултна полицистична бубрежна болест. Така. Спомнавте дека адултната полицистична бубрежна болест е всушност наследна. Што е со обичните цисти? Која е причината за нивното појавување? Познати ли се? Нажалост, се уште не се знае етиологијата зошто воопшто се создаваат цистите. Да. И кај другите заболувања, овде исто, знаеме ние кај адултната полицистична бубрежна болест дека да, постои ген, хромозом 16, кој се наследува, нели, тој мутиран ген. Меѓутоа, зошто воопшто се случуваат тие, не се знае точно ни кај обичните цисти. Се смета дека станува промена на самиот зид на каналчето, бидејќи бубрезите се замислете како едно клопче од волница. Добре. Значи тоа се такви каналчиња, многу ситни каналчиња низ кои се филтрира крвта. Значи тоа е веќе функцијата на бубрезите, да не зборуваме сега за тоа. И тоа што се отпадните материи, нели водата и електролитите и другите токсични материи, одјат во тие каналчиња. Е, настанува некаква мутација, некаква промена на сам клитките, на самиот зид на тие каналчиња, тоа каналче почнува да се шири и кога ќе стане големо околу неколку милиметри, тоа како цистична формација се одвојува и се затвара и се формира циста. Така да цистата е како една кесичка, како една торбичка со течност. Така. Што е со медулариниот сунгерест бубрек? Медуларен сунгерест бубрек е многу интересен ентитет кој е конгендитален. Меѓутоа не се знае се уште која е мутацијата, кој е мутираниот ген. Оди билатерално, најчесто се зафатени жените и се открива исто така случајно во втората, третата декада. Како се открива? Пациентот најчесто доаѓа поради некое крварење во урината или каменченце, бидејќи медулариниот сунгерест бубрек оди со појава на нефролитијаза, значи појава на каменчиња, калкули во бубрезите и појава на нефрокалциноза. Затоа ние кажуваме сосема случајно го откриваме, пациентот има напад на бубрек, доаѓа, се гледа на ехо и оп, одеднаш гледаме дека има медуларен сунгерест бубрек, затоа што дијагнозата е или на ехо, или на рентген со рентген. На рентген пак се гледаат многу ситни калцификати, ги кажуваме, така како ситни каменченца во самото бубрежно ткиво. Значи, тоа не се каменченца што пациентот ќе ги измокри. Туку тие се во самото бубрежно ткиво, како звездано небо се јавуваат така ситно низ целиот паренхим на бубрезите и тоа се вика нефрокалциноза. Само да знаат гледачите за што станува збор. И овој медуларен сунгерест бубрек, значи, за разлика од адултната полицистична бубрежна болест, не води до бубрежна слабост. Добре. Значи, немаме таква опасност. Може да оди со појава на крв во урината, може да оди со
создавање и измокрување, значи спонтана елиминација на каменченца од бубрезите со висок крвен притисок, но не води најчесто до бубрежна слабост и асимптоматски со само случајно се открива најчесто. Рековте дека повеќето од овие видови на бубрежни цисти се јавуваат, односно ги откривате случајно. Дали тоа значи дека можно е да се случи некоја компликација како резултат на нивното појавување, па тогаш да се откријат или? Сосема случајно ги откриваме или кога се јавува таа компликација, како што кажавме, значи крв во урината, крварење во циста. Крварење во циста може да настане поради руптура, значи раскинување на зидот на цистата. Потоа може да настане крварење од оштетување на малите крвни садови што се на зидот на цистата, кои може да се оштетат и од инфекција, значи друга компликација е да се инфицира самата циста. Таа инфекција на циста може да дојде од крвта во бубрегот инфекцијата или пак да имаме некаква бубрежна инфекција на самиот бубрег или пак уролошка инструментација. И појавата на камченца. Исто ја кажавме како одреден број на заболувања што одат со цисти, но сериозната компликација секако е карцином. Цистите имаат бенигна природа, значи тие клиничкиот тек нивни е бенигни, тие се следат само во животот, значи не малигнизираат. Ретко кога цистата малигнизира и тоа е најстрашната нели компликација за цистата. Цистата, како што кажав, имаат тенок, јасно се ограничени зид и внатре содржината е бистра. Ако во тек на следењето се примети дека таа циста се менува, расте, ја менува својата форма, големина, содржина, станува погуста течноста, поразлична, тоа може да има крварење внатре, може да има инфекција, значи гној. Меѓутоа, се се тоа знаци кои може да бидат аларм да следење на цистата во правец на малигнитет. Добро. Исто така да кажам дека некогаш цистите знаат да бидат и септирани. Значи, што значи тоа? Дека самата циста внатре има прегради. Значи, сето тоа мора сериозно и систематски да се следи за да превенираме појава на карцином на цистата, значи малигнитет на цистата. Како што кажав, ретко се случува, но ако постои сомнение, тогаш треба да се направат додатни испитувања, најчесто пациентите ги упатуваме на компјутерска томографија. Кажете ми, пред да се осврнеме на третманот или на лекувањето на овие бубрежни цисти, диагнозата каква е? Дали е за секоја посебна, за секоја бубрежна цистична болест е посебна или пак имате еден тип на диагноза кој што го практикувате за сите видови? Диагнозата оди најчесто преку ехосонографски, ултрасонографски преглед. Значи, тој преглед може да се повторува, безболене и нема зрачење. Тоа сакам да потенцирам, да не се плашат пациентите од честите контроли, ако треба почесто да одат на контрола на цистите. Значи, најчесто се диагностицира со ехо преглед и тоа е сосема доволен. Само во случај кога постои сомнение дека нешто друго може да стане збор или сомнение за малигнитет, тогаш пациентот се праќа на дополнителни испитувања, например на компјутерска томографија. Да. Секако дека тука треба мерење на крвен притисок, испитување на бубрежна функција, значи крвни анализи да се земат, испитување на урината во поглед на инфекција. Така, тие се испитувања кошто е, како, секако треба да се направат. Рутинските. Кажете ми, кој е начинот на третман на лекување на овие бубрежни цисти? Нажалост, како што кажав, не постои се уште начин да ефективно се спречи појавата и растот на овие веќе создадени цисти. Значи, ние тука сме немокни во оваа фаза на развој на медицината. Се надвам дека
се работи нели на нешто што ќе може да помогне и во тоа поле. Превенцијата секогаш е најдобра. И најефтина. Да, во секој случај. Третманот е само кај за цистите кои се многу големи, зборуваме за симплекс цистите. Значи, големите цисти, симплексти, обичните цисти, само ако станат многу големи, над 10 сантиметри, му пречат на пациентот, тогаш може со едноставна техника да се аспирира, со игла се аспирира течноста, цистата се затвара, викаме колабира, внатре се става течност за да се залепат зидовите, да се склерозираат и на тој начин пациентот се ослободува од болката, нелагодноста што ја предизвикува самата циста. Но свесни сме дека има случај каде што повторно може полека таа циста да собира внатре повторно течност. Ако постои сомнение за малигнитет или постои голема циста која неколку пати веќе сме аспирирала е неуспешно, тогаш се предлага и хирушка интервенција, вадење на цистата. Но најчесто се овие два третмана, но помалите цисти не се пипаат, значи тамо немаме третман. Во ниједна од тие други ентитети на цистична бубрежна болест се лекуваат компликациите, односно пропратните симптоми. Ако има висок крвен притисок, а адултната полицистична бубрежна болест, ако има крварење, ако има инфекција. Така. Јас тука би сакала да ви се заблагодарам што прифативте да бидете дел од второ мислење. Ние, на жалост, немаме повеќе време. Темата е интересна. Јас се надам дека повторно ќе се видиме, ќе зборуваме на некоја друга тема од вашата област, затоа што и така како бубрезите се, како и останатите, важен орган од нашето тело на кој што треба да внимаваме, треба да знаеме како да превенираме. Така. Благодарам и на вас. Вие, драги гледачи, останете со второ мислење и погледнете ги останатите содржини. Бршленот е билка со која повеќето од нас се сретнале во природата. Оваа билка е долга 30 метри со трајно зелени листови и многубројни корени по стеблот. Бршленот е зимзелен ползавец кој расте по дрва, карпи, ѕидови, но доколку нема вертикални површини може да се види распределен по земја. Листовите на бршленот се наизменечни со должина од 4 до 8 сантиметри и со петиоли од 3 до 10 сантиметри. Историјата на бршленот датира од античко грчко време, каде се поврзува со тогашните венчавања. Запишано е дека грчките свештеници го ставале венецот од бршлен на главата на младенците како символ на верност. Пред многу години, кога лекарите и билкарите немале можност да откријат која билка што лекува, за таа намена се воделе според изгледот на билката. И денеска се смета дека одредени билки и плодови се добри за оној орган на кој истите личат. Например, оревот се смета дека е добар за мозокот, додека доматот за белите дробови. Така и за бршленот е запишано дека представува синоним за вени, па за него се сметало дека е добар за вените и бронхиите. Денес во билната медицина се практикува поинако, но интересно е тоа што сепак се доаѓа до истите заклучоци како од минатото. Бршленот е познат по тоа дека во него содржи хемиска субстанца по име хедерин, кој добро делува на дишните патишта и ја релаксира мускулната маса. Хедеринот делува и на слузот, на тој начин што истиот станува помалку вискозен, а повеќе влажен, па така полесно се исфрла од белите дробови. Како и во минатото, така и сега е познато дека бршленот се користи како природно средство за лекување на белите дробови, а особено помага кај оние лица кои што патат од астма и бронхитис. Исто така, листот од бршлен може да помогне кај некои срцеви заболувања, полипи во нос, проблеми со слезината, воспаление на мочните канали. Секако треба да се внимава како и во колкави количини се користи оваа билка. Важно е да се знае дека треба да се употребува со голема внимателност и да се следат упатствата. Стигнавме до самиот крај на емисијата посветена на здравјето, а воедно и вашиот советник за здравје второ мислење. Доколку нешто сте пропуштале, погледнете ги репризите во недела и во среда, или пак емисијата можете да ја погледнете и на нашата веб страна 24vesti.mk. Најновото издание гледајте го следната сабота во истото време. До гледање!